ова издание. Демократите во представничкиот дом подготвуваат резолуција против воредната состојба на председателот Трамп. А од вестите дома, нови апсења за 27 април и детали за упадот во собранието. И за крај, како Амазон го менува начинот на плаќање по новите продавници без касиери. Повеќе во продолжение. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Демократите подготвуваат резолуција која ќе ја доведе во предизвик декларацијата на председателот Доналд Трамп за прогласување воредна состојба на јужната граница. Почнуваме со вестите од САД и од светот. Резолуцијата, спонзорирана од конгресменот од Тексас Хоакин Кастро, треба да биде објавена утре, а за неа се очекува да се гласа во представничкиот дом до средината на март. Постојат големи шанси резолуцијата да помине во представничкиот дом, додека бројни членови од партијата на Трамп во Сенатот би требале да гласаат против, за да може оваа мерка да помине и тука. Во време кога продолжуваат трговските разговори помеѓу САД и Кина во Вашингтон, има знаци дека ќе биде постигнат договор. Новинската агенција Reuters известува дека трговските представници од двете страни се обидуваат да ги усогласат деталите за 6 поопширни договори со цел да се разрешат најтешките прашања, како што се трансферот на технологии, државните субвенции и кражбата на корпоративни тајни. Сирийските сили со поддршка од САД трансферираа припадници на ИСИЛ во Ирак, каде им беа предадени на тамошните власти. Акцијата беше спроведена пред почетокот на новата операција за чистење на последниот регион во Сирија, што се уште е под контрола на терористичката исламистичка организација. Во САД се вратија петмината американски државјани што беа уапсени во Хаити, откако Кајнив беше пронајдено автоматско оружје и други парчиња во оружување. Властите во Хаити уапсените ги нарекуа платеници и терористи, чија задача била да ја дестабилизираат владата. А папата Францис денес е домаќин на самит во Ватикан посветен на борба против сексуалната злоупотреба на деца. На отварањето на самитот тој истакна дека католичката црква мора да преземе конкретни чекори за справување со педофилијата. ВМРО ДПМНЕ денес побара јавен обвинител на предлог на опозицијата, кој вистински ќе се бори против криминалот и корупцијата. Ова уследи по вчерашните нови апсења за 27 април. Владимир Мирчевски за најновите случувања. Најава за можна политичка криза предизвика новата истрага на обвинителството за организаторите на 27 април, што резултираше со синотешното притворање на неколкумина поранешни високи функционери на ВМРО ДПМНЕ, како и барање за притвор за поранешниот спикер Трајко Велјановски. Опозицијската партија денес обвини за политички монтиран процес, поради што и ја прекинува поддршката за носењето системски закони кои се клучни за реформскиот процес. Во една ваква недемократска атмосфера, која директно ги руши и предизборниот амбиент, пратеничката група нема да ги подржи системските процеси и закони додека власта не се согласи на јавен обвинител на предлог на опозицијата за испитување на сите криминални и корупцијски афери. Власта обвини дека ВМРО ДПМНЕ со оваквиот потек свесно оди против интересите на државата. Станува збор за системски законски решенија кои што се целосно усогласени и во нив се имплементирани дел од забелешките на пратениците на ВМРО ДПМНЕ. Ги повикувам пратениците од ВМРО ДПМНЕ да работат за доброто на сите граѓани, а не да штитат тесно партиски интереси. По синотешното распрашување на Трајко Велјановски, Милијана Киевски, Спиро Ристовски, тројца од петтеми на осомничени за организирање на крвавиот четврток, денеска прес одржа и јавното обвинителство. Секогаш истакнував дека предистражната постапка продолжува во насока на откривање на организаторите на тој кривишно правен настан. Осумничениот НГ, како тогаш председател на политичка партија, ги повикал преку медиум граѓаните на протести и заедно со другите обвинети за таа цел ја ставиле во функција целата партиска структура.
Никола Груевски и екс-разузнавачот Никола Бошковски се другите двајца осомничени, но тие се недостапни за македонските власти. Едниот е во Унгарија, другиот во Грција. Велјановски синоќа се повика на пратеничкиот имунитет за чие симнување е потребна одлука на собранието. 30-дневен притвор за организирање на 27 април добија екс-министрите Анакиевски и Ристовски. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху повика на поголема свест за антисемитизмот, кој, како што вели тој, станува главна грижа за еврејската заедница. Златица Хоук известува за овој проблем и во европските држави. Дел од демонстрантите со жолти елеци во Париз се разбесни и вербално го нападна францускиот филозоф Ален Финкенкраут, кој има еврејско потекло. Францускиот претседател Емануел Макрон веднаш го осуди инцидентот. Но филозофот вели дека никој не дофрвал антиеврејски пароли против него, додава дека вербалните навреди дошле од исламистички екстремисти. Ли палестинјан, се са, ну сам расист. Мислат дека сме расисти затоа што се грижиме за Израел. Некои тврдат дека сме криминалци и дека вршиме геноцид. Не сме подготвени за борба против таква омраза. Денес антисемитизмот стана антирасизам. Но еден француски историчар не се согласува. Не значи дека нема антисемитизам ако не било кажано Валкан Еврејн. Освен тоа, агресорите многу добро знаат дека тој термин е незаконски. Но нема правна пречка да се каже Валкан ционист. Европските земји се соочуваат со сеќавањата за Холокаустот од минатото, но некои одбиваат да прифатат колективна вина. Полска лани забрани нацистичките концентрациони логори да се нарекуваат полски логори на смртта. Од Израел уследија бројни критики за одлуката. Израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху истакна дека антисемитизмот и натаму е глобална грижа за евреите ни светот и дека истиот веќе зема и нови форми. Се прават злонамерни напори за демонизирање на еврејската држава, за порекнување на еврејскиот народ и на правото да живееме во земјата на нашите предци. Треба да се каже јасно и гласно, антиционизмот е новата форма на антисемитизам. Антисемитизмот и говорот на омраза се забранети во повеќето европски земји, но нападите врз еврејската заедница се постојани, особено во Франција, каде живее најбројна исламска заедница во Европа. А една година откако Амазонија отвори првата продавница без касиери, нови компании се надпреваруваат да воведат слични технологии за да се избегне чекање ред на каса. Дебора Блок известува. Неколку стартапи го следат примерот на новите продавници на Амазон без продавачи. Не се само безготовински, туку се и без касиери. Влегуваш, ја сканираш апликацијата, одбираш тоа што сакаш и излегуваш. Амазон минатата година отвори 9 нови продавници во 3 американски градови. Купувачите ја сканираат апликацијата за да влезат во продавницата, земаат тоа што сакаат и си заминуваат. Камери и сензори следат што купувачите ќе земат од полиците, со што производите автоматски им се наплаќаат од кредитните или дебитните картички. Компаниите како Zipin и Standard Cognition преговараат со малопродажници во САД и други делови на светот. Сакаме да им помогнеме на трговците на мало да воведат технологија како оваа. Ние правиме технологија за продавници, не продавници за технологија. Трговците на мало можат да научат како луѓето купуваат. Камери и сензори ќе знаат кога купувачот зема нешто или го враќа на полицата, привлекувајќи ги да купуваат со тоа што им испраќаат порака за попуст. Мислам дека за 5 години сите ќе купуваат во вакви автономни продавници. За 10 години мислам дека тоа ќе биде сосема вообичаено, па дури ќе биде чудно ако нема таква можност. Но технологијата без касиери го отвора прашањето на приватноста и опасноста, податоците на купувачите да завршат во погрешни раце. Камерите се поставени високо над главите на купувачите и насочени се право надолу, речи си исто како што GPS камерите ги гледаат автомобилите на мапа. Тие не ги гледаат лицата на луѓето и затоа нашата технологија не може да врши препознавање на лица. И Zipin и Standard Cognition отворија мали експериментални продавници во Сан Франциско, кои се уште не се отворени за јавноста. Ова беше Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со нови информации се гледаме утре повторно. Пријатно.